Пристигна и втората пратка со 3510 вакцини од Србија. Министерот Филипчи и неговиот српски колега Златибор Лончар самија претоварија пратката од автомобилот со кој српските власти ги транспортираа вакцините до Табановце во возило на Македонската агенција за лекови. Со втората пратка на вакцини од Србија ќе се вакцинираат здравствените работници кои што досега не примиле ниту една доза на вакцина. А кога и од каде ќе стигнат нови количини во земјава, здравствените власти за сега се уште не знаат. Известно е дека месецов нема да ги добиеме најавените 5850 вакцини од компанијата Pfizer за кои владата и министерството тврдеа дека ги имаат обезбедено преку директни преговори со компанијата. Образложението е дека фирмата не можела да постигне со производство. Можно е да се по укажувањата на представниците на компанијата, можно е да тоа се случи на почетокот на март. Еве и ние се уште го чекаме драфтот на договор. Притоа, веројатно дека ќе стане збор за поголема количина од таа иницијална најавувана за месец февруари, со оглед на тоа што веќе и тогаш за месец март беше најавувана поголема количина. Министерот Филипче не сакаше да шпекулира ниту кога ќе пристигнат кинеските вакцини за кои премиерот тврдеше дека ќе тргнат од Кина по кинеската нова година, а за руските вакцини допрва ќе се подпишуваат драфт договори. Во Србија пак веќе над 1 милион граѓани се имунизирани, а земјата има обезбедено повеќе од 2 милиони вакцини од 4 различни производители. Српскиот министер за здравство вели дека досега не се забележани никакви тешки реакции по примањето на која било вакцина, освен очекуваните како што се покачена температура, омалаксаност или оток на местото каде е примена вакцината. И оно што би желео да кажем, оно што сакам да го порачам од нашите искуства е дека кога ќе се прими првата доза вакцина, не треба да има опуштање. Некои вакцини побрзо создаваат антитела, некои поспоро, но не сме да се опуштиме. Мора да се води сметка и да се почитуваат мерките за заштита. Кај нас се случи одреден број на луѓе кои примија една доза, па ги фрлија маските и така имавме одреден број луѓе кои се заразија по првата доза, бидејќи немаа доволно развиено антитела. Тоа е нешто на што мора да водите сметка. Македонија засега останува само со овие количини на вакцини кои не ги донираше Србија. Со нив ќе се финализира имунизацијата на здравствените работници во земјава. Со следната пратка која ќе пристигне, ќе треба да се започне со вакцинација и на населението, при што приоритет ќе имаат лицата над 70 години и хронично болните.